Метео, Метео, Велес, Велес, Велес. Метео Велес, чекор пред времето. Може да го следите на Facebook страница Метео Велес, официјална Facebook профилна Висмак Висмак Метео Велес и на YouTube каналот Метео Велес. Денес е 25 август, недела, 2019 година. Во текот на попладневните часови ќе има на повеќе места изразена нестабилност, претежно во источните, североисточните и нешто југоисточните делови од државава. Сината боја, послаби врнежи од дожд, зеленкастата боја, некаде може да има и поизразени врнежи од дожд, кратки поројни врнежи од дожд, можна и појава на град. Гледаме дека во североисточните делови, Кривопаланичкиот, Беровскиот, Делчевскиот регион, нешто во југоистокот, Струмичко-Радовишкиот регион, би имало можност за нестабилност, грмотевици и појава на кратки поројни врнежи од дожд. Сината боја, гледаме дека на поголемиот дел од државата можни се кратки преодни врнежи од дожд. Скопскиот регион, можно и во Велешкиот регион, јужно од Велешкиот регион, потоа во северозападните делови, Тетовскиот, Дебарскиот, Кичевскиот регион, Охридско-Преспанскиот регион. Врнежи се можни и во Кумановскиот и долж повардарието према јужниот дел од Македонија, према граница Гевгелиско. Вакво време во предпладневните часови стабилно, во попладневните нестабилно во следните два до три дена. Од среда постепено стабилизирање на времето и не се очекуваат многу високи температури. Метео, Метео, Велес, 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 Велес.